Локалниот економско-социјален совет на општина Кичево вчера ја одржа првата конститутивна седница. На почетокот за претседател беше избран Рамиз Реџепи, претставник од општина Кичево, за негов заменик Снежана Миноска од Организацијата на работодавачи на Македонија и за секретар Дејан Илиоски од Одделението за локален економски развој на општина Кичево. На седницата беа верифицирани членовите и беше разгледан и усвоен предлог деловникот за работа. Рамиз Реџепи, од негово лично име, се заблагодари за изборот и рече дека максимално ќе се трудат да ги извршуваат своите активности, транспарентно ќе работат и ќе дадат максимален придонес за подобар економско-социјален дијалог во општина Кичево. Советот, како што информира претседателот Рамиз Реџепи, ќе има задача да ги следи состојбите, да разгледува прашања, завзема став, покренува иницијативи и препораки, како и да предлага решенија кои се однесуваат на подобрувањето на економско-социјалната положба на работниците и работодавачите во општината и дава свои мислења и предлози за креирање на локалната економска политика. Локалниот економско-социјален совет своите мислења, препораки, заклучоци и предлози треба да ги доставува до Советот на општина Кичево и до други релевантни институции, како и до средствата за јавно информирање. Со започнување на работата на овој совет, општината и сите институции кои се засегнати од прашањата за одржлив економски развој, заштита и унапредување на работничките права, како и создавање подобра локална економска клима за унапредување на бизнисите, ќе имаат посветен сојузник и партнер во локалниот економско-социјален совет, истакна секретарот Дејан Илиоски. На седницата, покрај претставниците од потписниците на спогодбата за основање на овој совет во општина Кичево, присуствуваа и претставници од Агенцијата за вработување од Кичево, од Регионалната комора и од проектот Унапредување на социјалниот дијалог како дел од Меѓународната организација на трудот, во чиј склоп се реализира и формирањето на шест локални економско-социјални совети, меѓу кои и Кичевскиот.